Почнува живот со ново име и нова страст. Сред нешто сиво сме нашле едно цвеќе што расте веќе и цвета тоа в нас, за нас. Почнува живот од овој час, од овој час. Последната изложба со портрети ми беше 95-та година во музеите на Македонија. После 20 и кусур години се навраќам назад на изложбите со портрети. Нешто што е карактеристично за портретиве, што исто така добив и неколку прашања зошто се така претставени. Сликарите, оние што се бават со оваа проблематика, многу добро знаат, а поготово историчарите на ликовната уметност. На таа тема сме разговарале многу пати, тука е и Љубен Пуновски, тука е Климе Покоробар, Маја Крстевска од Националната галерија. Во сликарството, поготово во портретот, во портретното сликарство, има нешто што е невидливо, а се чувствува. Вие го гледате човекот, го чувствувате она што тој го носи во себе, но многу пати не знаете да си објасните. Затоа сме ние сликарите тука и надарени со очи да го видиме тоа, и надарени со боја и да го претставиме тоа. За моја среќа, меѓу овие портретирани нема злобни, двосмислени, тросмислени. Се се тоа убави луѓе, со убави професии, убави мисли. Пред се сакам да му се заблагодарам на нашиот градоначалник, кој ми е школски другар, моја генерација, до осми го научен заедно. Такви имаме неколку од нашата генерација, од различни области во нашата општина, што отскокнуваат во своите професии. Вечеров, благодарение на нашиот академски уметник, господинот Новица Трајковски, најдовме време сите да се видиме и да уживаме во оваа прекрасна гледка на портрети. Новица, ти благодарам за вечерашнава средба, за вечерашниов простор и воедно и да ти го честитам роденденот. Одлични мигови, ретко може човек вака да ужива во прекрасна гледка, прекрасен амбиент на уметнички дела и луѓе кои што ја сакаат пред се уметноста. Мене ми е задоволство што и Новица е генерација која што расневме заедно и седевме во исти клупи до осмо оделение. Уште тогаш се сеќавам како со моливот ги црташе, ги сликаше и од пејсажи до сите оние видови на уметнички дела кои што и ден денес ги работи, портрети и се што можевме и до сега во досегашните изложби да видиме и да уживаме. Дури можеше и да направи оригинал копија на споменици, како што беше споменикот на Меч Камен, Крушево. Драго ми е што, еве, уште се сеќаваме на тие денови и како генерација, како можеме да се гордееме со вакви уметници кои што сепак не презентираат не само во нашата држава, туку низ целиот свет. Јас само би сакал да ви пожелам вечерва да уживате во прекрасниот амбиент и уште една благодарност за вечерашнава средба и Новица многу успеси понатаму, да ги довршиш сите колекции што ги имаш замислено и сите идни уметнички дела кои што ти се во главата да бидат реализирани, за да можеме и ние да уживаме од тоа. Ти благодарам.